Водар. Прв па збори титулирани, така ќе биде се акцентот на проектот. 200, 259 euro investment. All around Macedonia and also surrounding. The weather is very nice for us today to see comfortably. Hotel business is our expertise. We own and operate many hotels. Cyprus. Почитувани претставници на медиумите, почитувани претставници на раководството на Лимак, почитувани претставници на деловната заедница овде присутни, почитувани министри од владата, потпретседателе, министере, овде господине Ќахил, почитуван градоначалник на градот Скопје, почитуван градоначалник на Центар, почитувани партнери и соработници на компанијата Лимак, ми претставува посебна чест денеска да присуствувам на официјализирањето на стартот на работите на големиот мултифункционален стамбено-деловен комплекс Лимак Дајмонд во главниот град на Република Македонија, чија вредност се проценува над 250 милиони евра. Задоволството е уште поголемо ако се знае дека инвеститор на овој, слободно можем да кажам, импозантен градежен зафат и објект е компанијата Лимак Холдинг, која што е стара колку што сум јас стар, 43 години. Светски реномираната компанија, со седиште во Турција, специјализирана за секаков вид инфраструктурни и градежни проекти, вклучувајќи аеродроми, пристаништа, автопати, брани, хидроцентрали, фабрики, индустриски објекти, цевководи, хотелиерство и туризам. Како компанија која поставува силно посакувани високи стандарди во овие области, Лимак Холдинг се најде на листата на 250 топ градежни компании, рамо до рамо со светски докажани градежни магнати. Влегувањето на Лимак Холдингс во портфолиото на странски инвеститори кај нас, како една од компаниите која ги спојува техничките вештини и долгогодишното искуство со општествена одговорност и деловна етика, без друго, ќе биде фактор што ќе ги поттикне сите потенцијални инвеститори да дојдат побрзо во нашата земја. Лимак Дајмонд од повеќе аспекти ќе го промени нашиот главен град на подобро. Станува збор за современ мултифункционален комплекс кој ќе обединува деловно резиденцијални единици, хотелски комплекси и трговски центар во согласност со модерните потреби и навики на граѓаните на Скопје. Во комплексот автентично ќе се вклопи и символот на градот, старата железничка станица, денес музеј на град Скопје, кој ќе биде возобновен и со поддршка на градот Скопје. Паралелно со овие активности, Лимак Холдингс ја стартуваше изведбата на подземниот булевар, кој се планира да биде завршен за период од 22 месеци. Станува збор за модерна подземна улица, налик на европските метрополи, која од двете страни ќе биде поврзана со новите кружни текови кои се планираат во овој дел од градот. Двонасочен коловоз во шест ленти со должина од 800 метра, кој ќе го дислоцира булеварот Македонија под земја и во голема мера ќе придонесе за олеснување на сообраќајниот метеж во Скопје. Потфат секако за достоен за почит. Почитувани, Турција е голем пријател на Македонија. Турција е во редот на првите 10 трговски партнери на Македонија. Секако можеме повеќе и подобро во економијата и наша задача е тоа да го докажеме. Во 2017 година трговијата достигна 456 милиони долари. Наша цел е низ заедничка посветеност, пред се преку вакви инвестиции и проекти, трговијата да достигне 1 милијарда долари. Инвеститори Инвеститорите во Македонија имаат искрен и отворен партнер во Владата на Република Македонија, затоа што продолжуваме да се грижиме за стабилно и предвидливо деловно опкружување. Создадовме нов модел за привлекување странски инвестиции, што е транспарентен. Наша определба е тој модел да биде низ јавно објавени критериуми, условите да бидат исти за странските и домашните компании. Ги поддржуваме поврзувањата меѓу странските и домашните компании, за економскиот бенефит, за развој и за подобрите услови во остварувањето на бизнисот и на едните и на другите, што е токму случај изградбата на овој комплекс. Потврда на нашите нови, активни и ефикасни политики и политиките на доверба се токму нашата водилка во соработката е и стартот на работите на овој мегапроект на една реномирана странска компанија каква што е Лимакс Холдингс. Уште еднаш ви благодарам за довербата и ви посакувам успешна реализација на вашиот проект, кој наскоро ќе биде едно од најатрактивните места во главниот град на нашата земја и сеопште во нашата земја. Благодарам и на